Деновиве успешно се изврши дезинфекција, дератизација и дезинсекција во Пијанечко-Малешевскиот регион. Имено годинава, поради поплавите во февруари, премногу се појавија и глодари, како и опасност од заразната туларемија. Па општините Делчево, Македонска Каменица, Берово и Пехчево, во соработка со Центарот за јавно здравје Кочани, извршија дератизација во повеќе шахти на овие општини, но и на објектите со кои располагаат јавните претпријатија. Така, по добивањето на задолжението од страна на Министерството за здравство и Министерството за животна средина, каде како локални самоуправи, како општини сме задолжени и воедно и стопанисуваме со системите за водоснабдување на граѓаните, добивме задолжение да во рок од 7 дена ги направиме потребните заштитни мерки околу захватите на водата и мислам дека ние како локална самоуправа ги задолживме јавните претпријатија кои стопанисуваат со тие стопански објекти да се очистат, да се изврши деконтаминација, тоест собирање на сметот, на ѓубрето околу захватите на водата, така ќе ги заштитиме нашите граѓани од немили појави при користењето на системите. Неопходноста од дератизација се наметна во сите општини од регионот. Деновиве извршивме, дератизација изврши фирма Лика Ком од Кавадарци и беше најевтина на тендерот, како најповолен понудувач. Извршено е поставување на мамки за стаорци во шахти, во канализационите шахти. Опфатено е целокупното градско подрачје, обично на секоја трета шахта, така да оваа дератизација ќе допринесе да не се појави кај нас заболувањето познато како туларемија или некои други видови заразни заболувања кои ги пренесуваат стаорците. За дератизација и дезинсекција, општините од истокот годинава ќе потрошат околу 4,5 милиони денари.